Со 11 милиони евра во пари, имот и други вредности, како да речка од градоначалник и собственик на Кожувчанка Митко Јанчев, е најбогат градоначалник во државата. Веднаш до него е Николчо Илиев, градоначалник на Кочени, чиј имот е проценат на 7 милиони 475 131 евро. Трет на листата богати градоначалници е Исен Шабани од Врапчиште, со имот од 3,3 милиони евра. До него, со околу 1 милион и 370 илјади евра е градоначалникот на Боговиње Албон Џебаили. Петр Шилегов, градоначалникот на Скопје, располага со имот од 1 милион 332 илјади евра, а Арбен Таравари, поранешниот министер за здравство и сегашен градоначалник на Гостивар, располага со околу 1 милион евра. Со речиси ист имот располага и градоначалникот на Охрид, Костадин Георгиевски, а по него следат градоначалниците на Радовиш, Герасим Конзулов со 950 илјади, на Новосело, Никола Андонов со 821 илјада и најсиромашниот меѓу нив, градоначалникот на Ѓорче Петров, Александар Нумовски со 726 илјади евра. Интересно во ова меѓународно истражување на Скуп е тоа што 4 градоначалници побогати станале по нивниот избор за втор мандат. Инаку во истражувањето од 2017 година, најбогат градоначалник во државата беше Ратко Димитров, со имот проценет на 3,5 милиони евра. Неговиот наследник Илиев, според најновото истражување, е двојно побогат од Димитров.